Групацијата Деликатес од 2009 година до денес има изградено и отпочнато со градба на над 17.000 метри квадратни стамбени деловен простор со вкупна вредност од над 10 милиони евра, со што е најголем поединечен инвеститор во Општина Кочани. За реализација на градбите во буџетот на Општина Кочани по основ на надомес за уредување на градежно земиште, односно комунали, имаме платено како што следува, велат од Деликатес. Прв објект на улица Маршал Тито број 11, катастарска парцела 12024/1, поранешна Мадера, платени комунали во висина од 980.000 денари. Потрошено од Општина Кочани 0 денари. Втор објект на улица Крак на Маршал Тито на катастарска парцела 12024/2, поранешна Мадера, платени комунали 506.377 денари, потрошено од Општина Кочани 0. Објект на улица Скопска број 1 на катастарска парцела 13080. Платени комунали 2.139.347 денари, потрошено од Општина Кочани 0 денари. Четврти објект на улица Крак на Вера Которка на катастарска парцела 15382/1, монополски Бавчи. Платени комунали 1.657.341 денар, потрошено од Општина Кочани 0. Пети објект на улица Крак на Вера Которка на катастарска парцела 15383/1, монополски Бавчи. Платени комунали 1.569.556 денари, потрошено од Општина Кочани 0 денари. Шести објект на улица 1 Мај на катастарска парцела 15875/4, населба Валок. Платени комунали 580.633 денари, потрошено од Општина Кочани 0. Седми објект на улица 1 Мај на катастарска парцела 15875/5, населба Валок. Платени комунали 682.262 денари, потрошено од Општина Кочани 0. Осми објект на улица Ленинова на катастарска парцела 13276, платени комунали 5.301.893 денари, потрошено од Општина Кочани 0. Девети објект на улица Маршал Тито број 97 на катастарска парцела 13272, платени комунали 9.380.938 денари, потрошено од Општина Кочани 0 денари. Десети објект во изградба на улица Ленинова на катастарска парцела 13274 Чеплен, платени комунали 5.333.724 денари, потрошено од Општина Кочани 0. 11. Објект во изградба на улица Иван Иванов Балашо на катастарска парцела 1159 Касарски круг. Платени комунали 3.560.636 денари, потрошено од Општина Кочани 0. Од Деликатес велат дека за сите погоре наведени објекти групацијата има платено комунали во вкупна вредност од 31.692.707 денари или околу 520.000 евра, а за возврат од страна на Општина Кочани нема вложено ниту 1 евро. Покрај овие приходи од комунали во вкупната вредност на инвестициите од над 10 милиони евра е содржано ДДВ од над 900.000 евра и над 80.000 евра данок на промет од деловни простории. А до скоро Општина Кочани наплатуваше и данок на промет од 3% на нашите купувачи на новоизградени станови, што е надвор од законот, велат од таму. Во резимето стои, приходи во Општина Кочани од нас како инвеститори 520.000 евра од комунали, 900.000 евра по основ на ДДВ, 80.000 евра по основ на данок на промет или вкупно 1.500.000 евра. Во сите договори за уредување на градежно земиште се предвидени обврските кои Општина Кочани треба да ги заврши од нејзина страна, посочуваат од групацијата. Од Деликатес посебно го потенцираат проблемот со неасфалтирање на улицата Крак на Вера Которка, а договорот за уредување на градежно земиште е склучен уште 2010 година и со тогаш платени комунали, кои се наменски за тој објект, а работите никако да отпочнат. Вториот момент на кој се осврнуваат оттаму е уредувањето на градежното земиште во централниот дел на градот помеѓу улиците Ленинова и Маршал Тито зад поштата. Инвеститорот има изградено објекти за кои има добиено имотни листови и над 90% од становите и деловните простории се веќе вселени. Станарите кои имаат купено паркинг простори, истите не можат да ги користат поради тоа што од страна на Општина Кочани не е изградена никаква инфраструктура, а инвеститорот платил за тоа, а камоли пристапни улици, се вели понатаму во сообщението. Од Деликатес сметаат дека сообраќениот метеж во градот се должи токму на индолентноста на раководните луѓе во општината на чело со градоначалникот.
а не се должи на објектите изградени од нивната групација како инвеститор, односно неизградените пристапни улици и јавни паркинзи. Со ова соопштение сакаме само да ја информираме јавноста за односот на локалната самоуправа спрема најголемиот домашен инвеститор во овој сегмент. Истовремено сакаме јавно да се извиниме на нашите купувачи дека одредени работи не се во наша моќ. Подготвени сме на нашите купувачи да им понудиме секаква правна помош за остварување на нивните права во однос на какви било правни лекови во односите со локалната самоуправа, се вели во соопштението од групацијата Деликатес.